Дами и господа, добре дојдовте во новото издание на Никој како. Убаво попладне ви посакуваат вашите домакини, Катерина Тодевска Спасиќ и Ненад Ѓоргиевски. Леле, добро е. Кој знае што страшно доживеала Јонка вчера до денес. Нешто доживеала, Нешто е, некој ја поместува. Ама добро. Сега изгледа добро, така? Добро е што ја приметивме. Ќе беше циркус. Добро вечер. Добре ни дојдовте во уште една дружба во Никој како на телевизија Телма, веќе подготвени, расположени и се разбира гости пристигнати во нашето студио, што е многу битно и најбитно. Најважно. Во ова време, невреме кога е гунгула во централното градско подрачје, така што верувам дека и вие завршивте со обврските, опуштете се, мезнете, ручајте и останете пред вашиот ТВ екран. Голем. Голем, мал, кој каков има. Така е, да. Додуша денеска може на телефон да гледаат, на таблет, Мислиш на таблет, на компјутер, преку апликација, враќаат, пуштаат, мотаат, се прават. Значи, како беше зборчето што си го употребил? Армијата никој како. Армијата не да се зголемува. Но се додека армијата е голема и се зголемува, нормално ние ќе работиме, капитените во Командантите. Командантите. Да, така му да. Добро. Ајде да ги најавиме, да ги дочекаме и да почнеме. Да. Ќе ги најавуваш или да ги најавувам? Не, тоа задоволство секогаш ти го оставам. Илија Филиповски и Војче Петрушев, некои ги викаат браќа, не се браќа, но се дел од еден бенд кој што цела 2025 им е веќе распродадена и се вика група Маестро! Не, ова happy birthday to you. Не, ова happy birthday to you, бре. To you. Добре, добре. Значи, не сте браќа, така? Не се браќа, иако многу си личите. Многу си личите. И веројатно не сме први вака што ви поставуваме, намерно и наменски ви го поставуваме прашањето. Значи, хармониката си оди на своето заслужено место. Благодариме, благодариме за овој влез во емисијата. Маестро is coming to town, да. Да. Маестро. Маестро конечно дома да се прибере во Скопје. Да, добре ни дојдовте и драго ми е што денеска ќе имаме можност да си помабетиме, вака предпразнично некако во таква еуфорија. Верувам, уште не ве зафатило толку многу што се однесува до замор, настапи. Не, не. Толку многу, затоа се поправив, толку многу. После 15-ти верувам дека е гунгулата, но како и да е, сега е период, нели? Кога сите музичари се ангажирани малку повеќе. Малце полево, за да можеме да... Е, супер, таман сме. Супер, Илија, подобро. Готово, може. Се наместивте, супер. Што правите од 17:15 генерално попладневно? Секојдневно? Секојдневно. Кога не сте во Никој како? Па да. Генерално, тоа ни е обично слободно време кога јас често го поминувам со дечињата дома и со сопругата. Колкави се? Женското 3,5 години и машкото 1,5 година. Ама вас ви е дома весело. Многу е весело, баш така. Али супер е, малце слободно време имаме, но кога го имаме го користиме. Генерално 5:15 сме, дали ручек дома, нешто така. Заеднички ручек таков правите, колку може со овие дечиња на таа возраст? Па не, зборам со фамилијата, со сопругата, со татко ми, мајка ми, што сме. А живеете заедно? Па генерално јас сум од Велес, моите доаѓаат за викенд и преку недела често знаат да се тука. Да ви помогнат? Ма ни помогнат и секако, да. Браво, одлично. Иле ти? Па јас исто, исти календар имаме со Вовче. Буквално. Буквално исти календар имаме. Па не само календар, туку исти ден се шишаме, исто, исто. А, ма, па ти е бетар од браќа. Бетар од браќа сме, да. Стварно е така. Такво е времето. Утре толку се шишаме, да, се закажуваме заедно. Имаме заедно. Баш така. Исто како Вовче, а начелно сме дома, одмараме. Па да, и генерално ангажманите ви се заеднички, нели? Заеднички, ако и преку недела имаме некој настап, обично одмараме пред настап да сме одморени исто. Во иста година и децата ни се родени. Значи, не кажа, не кажа, што направи? 21-ва и 23-та, значи ова е тоа столче, така? Добро, јас некој кој што гледа редовно, значи си гледате никој како и со деца Знаеш кој е тоа? Кој знаат на кој е столчето. Да си ги поздравам моите Марко и Лука. Поздрав. И мојата сопруга и мојата фамилија, значи гледаат, уживаат. А, и кај Војче и кај Илија. Така. И начелно тоа, одмараме тој период, нормално да гледаме вас. Супер, фала. Што сте многу позитивни, ширите позитивна енергија и Фала ви. Кате што ми кажа за насмевката. Да, да, да. Кате ти даде одличен комплимент. Кате ако ти рече, леле, насмевката или нешто поврзано со насмевката, да знаеш дека Мене ми е виолина еден од омилените инструменти кои што сакам да го слушам, не знам да го свирам секако. А го имам запознаено прв пат Ила како сега, не е дека сега е престаран, ама тогаш беше навистина дете. И во Маракана, онака на УФЦ, на една таква убава дружба. Викам, колку беше насмеан. Па тоа, знаеш како, да ти биде волшебно и да посакаш да научиш да свириш виолина, ама освен што ќе свириш виолина и ќе се смееш како Иле цело време, додека свириш виолина. Навистина. Се насмеани, но Иле да, затоа што беше и со виолината дел од ноќниот живот, јас така го памтам, ја го памтам како насмеаното детенце, слатко детенце и уште си детенце за мене, мислам, нели, сега, да, детенце во меѓувреме и порасна, деца и така натаму. Ама навистина сите те помниме, нели, по таа позитивна енергија, таа, нели, насмевка, искрена насмевка и гледаш дека си ја сака работата и дека е врвен музичар. Така е, да. Многу комплименти фрливме, тоа се учи или ти е некаква нешто што доаѓа од внатре? Ти уживаш навистина без, како што ја уживам па се смеам. Некои ќе речат многу сум се смеела, мене ми е убаво кога се смеам, па сега. Мислам дека народот може да го примети ако е вештачки, некој ако глуми медиумот, мислам и јавниот живот знаете вие дека е немилосрден и секогаш ти е до насмевка или музиката те прави да си. Толку е некоја магија, колку и да си нервозен, доаѓаш на некоја пријатна забава, мислам, или јавен настап или свадба. Луѓето тоа што се опуштат или луѓето што прават еднаш у живот прават свадба. И самото тоа те мотивира и си викаш, дај го сѐ од себе, мислам, најбитно им е на луѓето, сакаат да те видат позитивен, насмеан и со квалитетна музика и тоа, мислам, за две-три песни како онака влегуваш во тој ритам и тој мут и не забораваш све, кој ќе Можеш да глумиш 15 минути, али 3, 4 сати не можеш да глумиш. Така и ние сме го заклучиле, тој многу често поставено прашање ни е тоа како цело време насмеани. Буквално како магија, баш сега брзо ми се случи, нормално со хармониката и проблеми на кичма, нормално, и дома се жалам, кажувам дека имам болки, стигнувам во кафана и сопругата ми пише како си, те боли, и баш и враќам порака, викам, абе, мене ми е ова животот, стварно ми е убаво. Имам болка, ама ми е убаво, не знам, некако на самата атмосфера, тоа што вика и Илија дека природно е. Така. А ви се случило некогаш да се скарате, еве, вака, да ве прашам директно, затоа што сѐ правите заедно, постојано сте заедно, вие што сте постојано заедно, или за што, да речеме, си префрлувате на нешто? Гарант има. Секојдневно, мислам, баш секојдневно заедно, нема ден да не сме заедно, многу ретко, освен кога ете некој распуст, кога сме на одмор, дури и на одмор идеме заедно или Како идете заедно? Па фамилијарно. Фамилијарно заедно, да, нон-стоп сме заедно и нормално дека има, не е тоа карање, него едноставно Добро, да, имате различни на работата, точно, баш така. Дали да се направи вака, дали да се направи она, тоа е некој недоразбирање кое што, но секогаш до сега јас сум кој до сега, еве, 12-та година, нели, после секоја таква расправија сме го донеле најдобриот заклучок и секогаш било Начелно тоа биле во рамките на професионалните активности, нормално, ништо лично до сега и баш по тие принципи работиме како група и функционираме веќе 12 години. Извини, со таа енергија. Нема да ми се налутат веројатно сопругите. Како ги биравте да не се другарки и они и да паднам у несвест? Не, зависи близнаци. Да, зависи. Е, тоа ќе беше, гаси емисијава да си одиме. На ист фризер. Па све е исто. Не само тоа, ти не ги гледаш. Гасиме светла, си легнуваме, гасете дома. Ајде, гасиме. Они стануваат, легнуваат сите заедно, ме разбираш. Дојдеме години буквално така. На турнеи кога одиме, кога сме надвор од Македонија, заедно спиеме, заедно соба. И така. Украсивте елка дома? Не. Брзо ние први да украсиме. Да. Сум го прашала тогаш, Иле, нема да се сети, сигурно има 15 години поминато секако, ама различно ли или не знам како, има ли форми кои што се разликуваат во свирењето кога свириш виолина во филхармонија, да речеме, и кога свириш виолина на свирка или во група Маестро? Дали има некаква разлика во... Не, не, зборувам за начинот на свирење и дали тоа те прави некаков поинаков или не знам што. Нели, можеш ли да свириш и на едното и на другото место и да бидеш добар? Па може, јас познавам такви луѓе. Јас конкретно не сум дел од тие оркестри, ама јас сум се посветив целиот живот на естрадна музика, да речам акцент на народната музика. Ама баш по тие принципи, мислам, што сме ги учеле во школа, професионалниот пристап. Нели, секој тон е важен, хармонската подлога, сите тие многу ни помагаат за целиот тој метод на работа и начин на работа го имплементираме и го внесуваме у народната музика. Многу ни има помогнато, мислам, тој формалното образование во однос на инструментот. Кога беше порано сестра ми во музичко, знам дека луѓето кои што не свиреа, ама свиреа, нели, народно, да речеме, нели, а свиреа на виолина или на хармоника во тоа време, им викаа: „Не, не, не, тоа ќе ви ја уништи овој другиот дел на кариера.“ Па да, кај нас Сѐ уште го има тоа? И ден денеска е така. Мислам дека јас имам ученици доста што учат во средно музичко училиште и често е тоа во ходникот, ако те слушнат дека свириш народно, зошто, како и немој да свириш повише. Јас сум бил контра тоа секогаш, у секој слободен период. Упропастува нешто во свирењето на класичната музика, шо, тренинг е тренинг. Не сум добил објаснување зошто, јас исто сум бил така, сум ја сакал македонската музика, сум се вложил за тоа, тоа сум го сакал, сум го вежбал, сум го работел и секој слободно време во школа додека одев, покрај тоа што учев контрабас и класична музика, некако срцето и Контрабас учеше? Контрабас, да. Контрабас и дипломирав, али душата ми била секогаш кај хармониката, тоа ми е некако природно. Никој не ме терал да вежбам. Тогаш немаше хармоника, затоа одбра контрабас? Па не, затоа што јас некако уште од мали нозе знаев што сакам да бидам и сум си го замислувал овој начин на функционирање група и македонска музика, тоа не се изучува као хармоника, зборам во Скопје, во средното училиште, и некако добив некој совет да одберам друг инструмент, како да имам некој план Б во животот, што секако се покажа како добро, бидејќи контрабасот ми помогна многу околу хармонија, околу бас линијата во музиката и така да можам да кажам дека не сум погрешил, но се одлучив така во тој период. Малку за проектот посветен на Милан Завков би сакал да прашам, а во меѓувреме ќе чуеме, нели, и од она што е издадено, па вие ќе ни подобјасните малку. Една издадена, така? Па да, јас можам да кажам дека Милан Завков, лично за мене, па верувам заедно и за Илија, бидејќи многу години бевме заедно во емисијата Зајди, зајди, таму некако јас го научив тоа дека во музиката секој тон е битен, дека треба така како што е правилно, како што треба да се пристапи кон тоа што го изведуваме. Он ми беше мене еден ментор, а? Посебен ментор и Само извини, ќе ве молам од режија, само пуштете го спотот, нели, додека зборуваме, да го видиме материјалот. Да. Непребол, така се вика ова, една од Има посебно место маестро во срцето, верувам, за сите нас, бидејќи така некако бевме поврзани, многу често ни викаат како втор родител и реално ние така го чувствувавме. Не само за музичарите, генерално за јавноста во Македонија беше толку многу присутен, нели, по сите шоу програми. Најдобриот маестро за нас. И така ќе биде секогаш. Како ментор, учител, не знам како да кажам, мислам, другар, пријател, се. Буквално сме одрезани на фудбалски натпревари, сакаше многу фудбал. Значи, да се даде шанса на 18-годишно дете, таков доен, сите на 18 години, кој во своевремено, секој од нас на 18-годишна возраст ги зема. Мислам, вечно сме му благодарни и вечно ќе, најмалку што може, ќе му се одолжиме со негување на неговата музика и правецот кој што ни го дал. Он буквално така не почитуваше како премногу блиски, исто и ние, и ова оро беше готово многу одамна, се договаравме, ќе снимаме утре, ќе снимаме други ден. Видео. Ние многу врски, па ќе фатат распусти, па вака така, и не успеавме да снимеме заедно, кој што ни е премногу жал, но ете, на некој начин направивме некој видео кое што, ова е буквално видео кое што во танец ни го покажува на некој начин, ни кажува како треба да биде, треба да биде. Ја го снимав со телефонот и искористивме да некако има некои живи снимки баш од него што А кажете ми, ова ќе биде проект кој што ќе продолжи, споменавте нешто додека, нели, пред да почне четири готови инструментални дела. Неиздадени до сега. Каде што свири он, каде што свири маестро, си ја свири првата хармоника, јас на некои делови, стварно на две ора свирам терца, а две ора има со Илија и со Александар, нашиот колега кларинетист, кој што он ги напише за нас. Да. Одлично. Милан е Милан и секогаш ќе биде, така е. Добро е да се спомнува. Во негова чест и јас како кум, неговиот син е крстен и Милан. Да, мојот син е крстен Милан и роден е на 1 јули, баш кога е роденденот на маестро Милан. Ама вие сте испоповрзани. Ау. Па чекај, чекај, кој е кум? Ти си му кум, нему? Да. Значи, кумот кажа Милан и ти рече да, Милан, и детево се роди на 1 јули. Тоа така се деси тој период и Мораше така да биде некако, не знам. Така, тоа природно си. Природно си го донесе тоа. Така е. Точно, и дома никој не ни праша ништо, само едноставно беше кажано така. Ајде сега да ве вратиме во насмевката, нели? Убаво е се ова што го споменавме, споделивме, нели, најавивме и може да го видат и ова музичко парче и видео на YouTube, нели, како Непребол. Ајде сега да се вратиме со нашите прашања. Бидејќи редовно не гледате, не треба да ви објаснуваме, ние само ќе си ги нижиме игрите, може ли така? Дел од нив, од оние кои што, нели, ги практикуваме, ќе ги има и денеска. Ајде. Која е твојата особина или вашата, нели, секој посебно, или можете заеднички, пошто овде, нели, се одговараат секое прашање. А одговорите ќе бидат различни. Различни ќе бидат, верувам. А, различни? Ај, баш да видиме. Која што не може да поднесеш кај себе? Особина која што не можеш да поднесеш кај себе. А ја виж и во еднина им поставам без еднина. Па ја многу претолерантен сум на моменти, и тогаш тоа некогаш ми Не, само со сопругата мораш да бидеш толерантен, да ти кажам само. Добро, да, тоа да. Мислам да се договориме. Сам генерално во сите животни прилики, некогаш на моменти некоја неодлучност или некое двоумење, тоа може некогаш да ми фали, да речам, ајде сега тука, ама балансирам со оглед на тоа, да не сакам да погрешам и повише време до, знаеш, да донесам одлуката, ама тоа би било некоја од карактеристиките што ми Што би сакал да ги промениш? Па не да ги променам, туку да ги намалам, не може да се променат, сигурно, ама некако интензитетот да се намали. Затоа со Војче, Војче, се што кажа така или Да, така е, точно, ова е претолерантен и Те нервира некогаш? Па да, ме нервира затоа што јас сум контра, јас сум пре, да, јас сум премногу пренетолерантен. Јас сум премногу брз, премногу изгублив и така да. Плус минус. Плус и минус, ама сега се слага. А добро, имаш ти некоја особина што тоа што си изгублив, па тоа што сум изгублив едноставно и свесно ме некогаш ми смета, можеби, не знам, по хороскопски знак сум лав, многу пати викаат тоа дека цело време сакам Така е, сакаш да си да кажам, да, ја да сакаш да си лидер. А најмал во групата. А најмал сум во групата, да, да. Стварно. Значи, малиов џавка највеќе. Најтемпераментен, да. Добро. Во кои прилики лажете? Сега жениве. Чекај. Па лажеме. Кога одевме на работа, ја лажев дека ќе задоцнам заради, не знам, нешто. Што се? Не знам. Заради нешто. Превоз. Доцнење најчесто, доцнење за работа, тоа ми е. Ево ти си доцниме некако сите. Сите? Така, и тогаш едноставно можеш да излажеш, за да не те караат поише. Ќе те караат сега, ама Да. малку помалку. За да спиеш дома. Да, бидејќи редовно е тоа, нели? И сега еднаш, два пати, три пати, и сега тоа е, не ќе не научат. Да, да, да. Али генерално немаме потреба некоја да лаже. Или ти? Па најчесто нешто доцнење, некоја така, инаку некоја крупна, не. Не ни знам така. Добро. Имате ли измислен лик, омилен измислен лик? Па, омилен измислен лик. Да. Омилен измислен нема. Добро. Омилен лик, некако. А од овие измислениве, да речеме, во цртани, во филмови и така натаму? Да не ти да си го измислил, него да е, нели, херој некој од овие сега во гейминг, во филм, во цртан, анимиран. Па јас реално немам, не знам, јас и многу малку гледам тие цртани. Иако имам две дечиња, па не знам, жена ми сите ги знае, песни сите знае, кој е, како, јас не знам, некако така се пролазно. Немам некој омилен. Немаш, добро. Измислен лик, а лик омилен имам цел живот. Тоа е што спомнав. А, Милан, добро, не мислев на овие цртани или некој таков. Да, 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 измислен лик, значи измислен дали е за анимиран, збориме ли кој што се по Бетмен, Супермен, не знам. Е, така да. Не. Том или Џери или не знам. Од игра. Да, детски Супер Марио. Омилени ликови за децата. Кој ти е омилен? Сите. Сега сме Пол Патрол, таа А, кученцата? Сега веќе повеќе омилени сите. Највише. Рамбол, Чейз, Маршал, сите. Чейз, да, Маршал. Кај нас е Барби, сега имаме ние нарачки за Нова година, 50, треба да ги спакуваме. Чекај, чекај, чекај. Што, чекај, 50 Барби? 50 нарачки имаме, тоа поделката договорено со ќерката и ветив дека Дедо Мраз ќе дојде, ама добриот, лошиот е го затворивме, не е слободен, а добриот А она е добра за да добие 50? Она е многу добра. Мија и Милан се посебни дечиња, убави, мили, како и сите деца, но некако се премногу мирни. Дури чудо и ние се чудиме за некои работи што се случуваат, како некако се од прва, се што ќе кажеш, зашто 50? Разбрана. Конкретно бројка? Па јас си запишував така, да, се што треба да и донесам и она ме гледаше, да, карлени, ај тато, сега што треба, сега треба барбики, треба волку барбики, треба ранче со барбика. И така си запишував до 50, мислам дека повише нема ни да прашувам. Добро, доста е. Доста е, мислам дека. До кога се нарачкиве, до кога ги запишуваш? А, заврши нарачка, само треба и да за Мија се, за Милан да не се купува ништо, така да тука сме сега да се Чекај, чекај, убедиме. А, има љубомора, а? Има малку, да. За братчето не, све кај мене. Па ќе решиме, ќе се разговара, мајка и разговара цело време со нејзе. А, добро, мора да се разговара. Јас сум само поддршка. Добро, ама братчето е помало и заради тоа сега, нели, додека уште... Може да го манипулираат. Не, ама и уште, нели, се навикнува дека има и уште едно. Така, така, супер, он е мирен сега за сега. Да, јас. Ќе видиме. Иле, кај тебе како стојат работите? Колку имате вие? 50 нарачки или поише? Па не сме уште до таму дојдени, ама сега во месецов ќе има, ќе почнат нарачки. За роденденот сега што му помина на Марко Тритот имавме нарачки. Баш му беше тематски роденденот со Paw Patrol, па така имаше некои изненадувања ги јунаците и Леле, леле, леле. И така тоа, сега за новогодишните подароци допрво ќе ги очекуваме желбите. Да, веруваат во Дедо Мраз, така, Дедо Мраз. Да, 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 да. Чекаат. А ако желбите бидат во вид на кученце живо? Имаме инспирирани, а, имате? Јас мислам дека Јас си го купив и си го чувам сега, тоа е. Мислам, го купив на сопругата кога бевме дечко и девојка. И сега си го чувам. Чејс ми го дадоа и тука. Се него. Бабата така одлучи. Бабата вика да не го заборавиш, зете. Да, поздрави. И ова е ваше. Буквално. Имате ли свое мото, дечки? Кое што ве води низ животот? Како... Па мото, генерално као група функционираме, зборам као група, да сме поштени, чесни, тоа ни е мото и тоа не носи цело време низ животот и сме до таму дека што сме баш поради таа чесност и поштеност меѓу нас, ние сме шест колеги кои што функционираме беспрекорно и мислам дека тоа е единственото мото. Кај мене верувам дека и кај колегите. Така функционираме некако како фамилија. Супер, ако може така. Тоа е тоа, Па заклучокот. генерално, да, доброто што се добро да се прави, за добро да се враќа, иако некогаш не секогаш се враќа со добро. Така. Ама двојче е тука, ќе ти помогне. Да. Во лошо и во ајло. Ќе избувне они за тебе и толку ќе го реши. Добро. Вика, мала претумбација да направам. Каков талент би сакале да имате или имате ли скриен талент кој што не го знаеме? Аха. Или јавноста не го знае. Нешто што знаете да по дома си правиш, не знам сега, можда нешто поврзано со некој алат, не знам, работиш, може тебе некој од гостиве цртаат, а не сме знаеле. Да. Па јас сигурно би сакал да имам повеќе талент за фудбал, сигурно би бил фудбалер. Така. Зашто многу сакам фудбал. За кого навиваш? Да, за Вардар. Добро, тука надвор? Лацио сум, за Лацио навивам од италијанските клубови. Често одам и во Италија гледам. А во Шпанија? Фудбал. Па Шпанија немам, мислам, Лацио ми е на број еден интернационалните, да. И веројатно тоа би било, мислам, и детската желба да бидам и фудбалер, да би било така, ама и вака не е лошо, мислам, супер. Ама едно време беше на сите овие турнири кои што беа, да, бев и ја бев еден од организаторите на музички клуб, беше тоа турнир меѓу музичари низ од цела Македонија, јас го организирав, ама сега со сплет на околности, со немање време, не можам толку да се посветам, инаку за А вака на неделно во балон, што викаат, има време? Да, практикуваме. Сега оваа година малце послабо, ама инаку еднаш неделно гледаме да истрчаме. Чекај, мака само, оние што ве знаат, ве знаат, оние што еве сега ве запознаваат, не малку се такви веројатно кога вие пуна и оваа 2025-та што не сме ние дочекале. Имате ви од 365 или 6, како е пристапна, непристапна, колку дена свирите? Па Илија ги запишува сите настапи, он знае точно, али генерално свириме доста често, викендите генерално 200 имате настапи? Тука некаде. Па, плюс минус тука, сега секоја година различно. Премногу сме со врски сега, нормално и фамилии, некако и свесно сами малце намалуваме од работата, колку што дозволува. Нормално, ете и тоа е еден дел од договарањата меѓу нас. Типот одмор и си даваме плюс некој ден. Бидејќи некогаш не може да се издржи, секогаш тие луѓе што те договараат сакаат да си, нели, насмеан, позитивен, а жив човек, организам треба да биде како што одморен, да, и генерално имаме некој период и слободен во годината за летен одмор, за зимен одмор. Да, и пак заедно. Не пак заедно, да. А зимен одмор кога ви почнува? Не почнува. Генерално после Нова година, ако свириме, нели, Нова година први, зависи. До Стара. Па така, тука нека. А? Крај, втора половина на јануари, да. Да, а после февруари ќе идете за Австралија. За Австралија одиме, да. Ба, ба. Тоа. А сопругите со вас доаѓаат за новогодишната вечер? Па до сега генерално да. Кога сме во Македонија, инаку лани бевме во Австралија. Дури кога се породи сопругата со Мија, имаше колку, не знам, многу малце. 5-6 месеци. А Иле ти брои? Иле да потврди. Да, да. Значи, да, у кафана си дојдовме со ќерката, да, јас ја шетав, па почна да ми дава, нели, за прв пат да ќе видиш дете, паричка, јас си собрав по луѓето. Браво. Така да и децата и сопругата, сите. Да, така беше, да. Беше интересно. Ама нема, тоа е секојдневие за вас, тоа е животот, мислам. Да. Немаше како да се остави на, нели, мало дете, сѐ уште се дои и такви работи, мораше да дојде еден пергат доле во ресторан. Добро, родендени на деца, родендени на сопрузи, тоа вие сте некаде. Па Иле калкулира. Па, генерално да сме тука негде блиску, на пример, ако му е на 1-ви да биде до 2-ри, 3-ти, да не е до 15-ти, али ако е возможно и на денот да се прослави, да, али генерално јас мојот роденден никад не сум го прославил дома, секогаш свирам негде точно, али па. Ама по они ти прославуваат? Понатаму. Ти прославуваат нешто, мајстор? Па, но, као група, да, ќе си направиме на денот некоја. Кој части тогаш? Они те частат тебе или ти ги частиш? Па, генерално е на прослава некоја свадба, така да. Почастени сте. Почастени. Почастени сте заедно. Добро, ако можете да бидете невидливи на еден ден, што би направиле, Дуче, Иле? Ништо, ќе се најдете негде. Извини, не те видов. Што би правеле да сме невидливи? Да. Да. Кај би отишол, шо би направил? Ево, моментов имаш невидлив. Па реално ја би, не знам, еден цел ден би одмарал. Ништо друго не би правел на, не те гледа. На ова темпо, да. Еден ден. Цел ден. Добро, тоа е убав одговор, да одмориш. Да, да, супер. Да одмориш, никој да не те најде. Да одморам, никој да не те најде, да. Сам ми треба. Не те гледа. Треба тоа, да, да. Или? Па ако сум невидлив, валјда веројатно би спречил нешто све што се случува во светот. Да би запрел све лошо што е и да. Херојски, значи. Да. Тоа би го посветил така, тој еден ден, ако може да се, па како Супермен, да. Добро, тоа веќе во херој преминуваме, ова е невидливо. Нема му требаше одмор, а нема му треба херојство. Ваше омилено патување ме интересира, затоа што малку време имате за патување, нели, со оглед на обврските, приватно патување. Значи, заедничко? Па нема одделно. Па нема, има одделно. Има одделно патување? Па сега ме, јас омилено ми е, Италија ми е омилена земја и сакам барем, гледам, украдам барем еднаш годишно да прошетам се, ова пред месец дена бевме во Милано, фамилијарно и во Комо. И дефинитивно Италија, како земја. Ја имам, вон фамилијата зборам, со Илија, што ги памтаме две доживувања убави, кои што бевме еднаш во Дженова, специјално отидовме на утакмица, кај Горан Пандев. Баш бевме гости кај Горан Пандев. Пандев? Тоа го памтам, да, си прошетавме неколку дена кои што ќе ги памтам цел живот и Добар е како човек кој што знае да прошета. Легенда. Злато најголемо, да. Не пречека како ептен, како джентлменски. Како бренд. Немам збор, да, да, ептен. Кога сме веќе во муавет. Буквално и еднаш бевме друштво исто во Златибор, кое што исто така ќе го памтам, си поминавме преубаво, слободни бевме, си нашетавме 3-4 дена и тие ми се две патувања кои ги памтам и ќе ги памтам. Одлично, да пееме малце. Да пееме, ајде, малце, многу на муабет истеравме. Што ќе пееме сега? Може сакате чаирска, па после да одиме со тие во живо. Како ќе сакате? А? Иле? Па, ајде, ајде, може, може. Ајде, вадете текстовите, ајде, пуштајте Матрица, микрофончето, Иле? Може заедно да пееме, а другите оставете неуклучени, ајде, ќе помагаме. Ајде, сите се. Може, режија. Ајде. Ап. Ап. Да не утнеме. Чаире често, досадно место, но штом низ него ќе пројдеш ти. Блеснува сонце и како од сон се будат чаирските. Шо? Фраери. Ова као чаирчанец. Сукничка кратка и сите се ѕверат, а ништо подобар не сум ни јас. Така мала и слатка, ко бајадера, сите би те лапнале во сласт. Ајде заедно. Ноќеска дојди ми на романтика. Усните твои да ми станат навика. Растопи ме како свеќа, јас и ти камо среќа. Да ми дојдеш на романтика. Ај, ќе истераме. Добро е, тргна. Приказни кружат дека те дружат само буџи директори. Директори. Од твоите очи срце ми кочи, се потам како под рефлектори. Од чекање гледам, фајде нема, треба својски да се потрудам. Мора херој да бидам и да ти придам, да ти предложам одличен план. И сега. Ноќеска дојди ми на романтика. Усните твои да ми станат навика. Растопи ме како свеќа, јас и ти камо среќа. Да ми дојдеш на романтика. Запнат ко пушка, со тактики спремни, тргнав да те најдам каде си. А кај било? И видов. Видов некој те гушка и ми се стемни. Па да го видов. Кога го слушнав што ти шепоти. Ај, шепоти. Ноќеска дојди ми на романтика. Усните твои да ми станат навика. Растопи ме како свеќа, јас и ти камо среќа. Да ми дојдеш на романтика. Уште има? Доста. Нема, додека уште има доста. Браво за Чајчанецов. Браво, браво. Одлично, одлично. Бидете така, се враќаме за кратко, после рекламите имаме уште предизвици, уште прашања, уште музика и ќе пееме. Ајде. Ќе пееме. Ќе пееме. Ќе пееме. Una mattina mi son svegliato. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Una mattina mi son svegliato e ho trovato l'invaso. Oh partigiano, portami via. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 partigiano, portami via, che mi sento di... Uno, due, tre, go! E se io muoio da partigiano, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 se io muoio da partigiano, tu mi devi seppellire, mi seppellire lassù in montagna. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 mi seppellire lassù in montagna, sotto l'ombra di un bel fior. Браво! И со причина вака влегуваме во вториот дел од емисијата, со оглед на тоа дека, па, ова беше нешто што е најгледано од вас на YouTube. Така ли? Па скоро 13 милиони прегледи за 13 милиони прегледи. Баш така. Дечки. Затоа што беше вие го знаете Браво, дечки. Да, он Тоа беше дел од новогодишно шоу што го правевме во короната со колегите од Либеро Бенд, тоа беше многу интересно. На дочекот премиерно на YouTube каналите одеше тоа и 3 сата имаше разновидна музика, народна, забавна и се. И оваа песна беше дел од блок кој што беше, нели, од таа новогодишна програма. И ете, се проби некаде и ни ги отвори сите, мислам, тој сплет цел, Бела Чао е дел од сплет, после има руски плесни, па една шева романска што ни е препознатлива како точка на нашата група. Тоа и го свирите и вака на забави и журки. Сега веќе тоа е неизоставен дел. Неизоставен дел, да. Неизоставен дел. Точно, баш. Да. Јас не сум пејач, да ги си поздравам колегите да речат. Кирил Митовски вокал, Александар Тренковски кларинет и саксофон, нашиот другар, и Љупчо Ѓоргиев клавијатури и вокал и тапанарот, бубњарот Гаврило Дуковски. Си ги поздравам. Одлично, браво, Огромен поздрав до Бога ми, браво, стварно. Ајде, сега добро вечер. Одлично, имаме гледач, така ли? Добро вечер. Кој ни се јавува? Лилјана. Лилјана. Да. Лилјана, добро, да те пишеме. Од каде? Од Карпош. Од Карпош. Добро. Добро. Како сте, Лилјана? Добри ли сте? Па ве гледам секој ден, да ви кажам, и малку ми одземате од ова политика, нервозата. Ве релаксираме малце, ве релаксираме. Да, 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 да. Тоа ни е целта. Затоа и ве гледам, нели? Еве, чим ве гледам, ми релаксирате. Е, тоа е супер, ви благодариме. Благодариме. Кате, морам да и признам на Кате, убаво се пролепшува. А, ви благодарам. Како иде, се пролепшува. И ослабенка сум малце, нели се гледа? Јас еднаш и ве сретнав во влез и ве видов, Добро. ако се сеќавате. Добро. Да, и али вака сега секој ден имате поубав изглед. Благодарам, Да, Лилјана. кој ќе рече дека телевизија додава? Кај тебе обратно. Одзема, Суши телевизија. Одзема, Суши одзема. телевизија, ако не Во живо е поубава, Кате. Како? Во живо поубава сте. Во живо, да. А, знам кој ми рекол дека сум во живо. Ќе ви ја пратиме во живо еден ден. Сега ќе се сетите, Кате. Ајде да убрза, да се пошалиме малце. Да. Подарок. Да. Да се збуни, па види колку убави комплименти ти дадовме, колешка, па дај да Ама не се комплименти, вистина е. Така е. Така е. Така е, Лилјана. Лилјана, знаете, пошто не гледате, ајде таман да скратиме во време. Има уште нов предмет тука, Нова година, зима и така натаму, 3 минути. Еве ја и Кате ќе ви помагаме, за да биде сето тоа побрзо. Може ли? Може. Ајде. Па и ѕирнете и вие. Ајде, не знам. Па ќе помагаме. Ајде, повелете, повелете, поставувајте прашања. Поставувајте прашања. Прашања. Ајде, поможете ми. Помогнете ми. Прво прашање. Прво прашање да помогнеме, а? Да. Па поврзано е со Дедо Мраз. Епа, ајде, помогнете. Ајде, Лилјана, малку потрудете се, ајде. Нема поголема помош од ова. Епа, епа, епа. Буквално е поврзано со Дедо Мраз. Да. Не знам. Како? Не знам. Дедо Мраз без ова не може. Не може да дојде никаде Дедо Мраз без ова. Не можам да ве разберам. А, со што патува Дедо Мраз? А не е санка. Со што? Со санка. А санката кој ја носи? Криватители, како се вика? Па така е, така е. Не помогнавме многу. Каде само да го покажеме Ирвас? Ирвас, Ирвас. Добро, сега ова забава. Е, Ирвас, дури тука и рокчиња на сето нацртавме. Рокчиња. Рокчиња има? Ама нема да се види. А јас се забавувам со вас. Ама ја гледам ми дојде од сите овие лоши случаи. Рокчиња, чекај, да се пофалиме. Кај, Сега, па кога камерата не може да дојде до мене, можам ја до неа. Кај беш ни? Така ли? Четврка, Ете го. еве го Ова се рокчиња. рокчиња. Е, така. Добро. Ајде. Ајде сега кажете број. Шестка. Шестка? Да. Ај, еве што има на шестка. Шестка, уствари три броја ќе бидат кај вас денеска. Ајде. Ајде, сакаме да подаруваме и сакаме Сите, да ви сите ги подароци направиме. за Лилјана. Да. Малку релаксација, затоа и се јавив. Така е, госпоѓо Доста ми Лилјана. од политика, од најубави работи. Бога ми да. Драго ни е што е тоа Ама така. Пресисани сме веќе. Така е. Гледате какви убави подароци. Ова И за на Елка и што е и тоа? овде има убава шолја, нормално да се ужива во чајче. А не, декорација, одлично. Ау, што убава кукичка. Еве оваа со Дедо кукичка Мраз. исто. Така. Ете така, Лилјана, од 15 до 17 дојдете си во Телма. Без ирваси, така е. Со лична идентификација и ве молам во рок од 7 дена, затоа што многу ни се собра, како магацин станавме. Така е, да. Флорис имаат, ама бога ми и ние со нивниве производи. Поздрав до Флорис во Кочани, навистина имаат новогодишна бајка од украси, предмети и така натаму, вреди да се и отиде до таму. Таму ако отидеш, нема да знаеш каква елка да избереш. Таму ако отидеш, бога ми, со камион треба да отидеш, затоа што нема да знаеш, се е убаво и се е, нели, прекрасно. Добро. Кој сум јас? Ајде, дека сум на нога. Ајде, чекај само да. Да, сам се, нема проблем. Ајде, одиме со играта за нашите гости. Кој сум јас? Иле гледал, Вујче мислам дека гледал и он. Си гледал како се игра играва? Добро. Вујче, ајде само да не ми видиш. Ајде, ајде. Ова твоево. Добро, поднамести се како мислиш. Е, така. Значи, знаете како треба. Со прашања, со одговорот да и не, нели? Најразлични прашања да стигнете до ликот кој што го носите на вашата глава. Тоа сте вие. Да. Кој не најави на Чекај, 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 чекај. Обратно прашувате. Значи, Иле прашува за себе, а ти одговараш со да и не. А, да, да, да. Ајде. Дали сум пејач? И да и не. И да и не. Глумец? Глумец и пејач. Значи глумец и пејач. Македонски? Македонски. Игор Џамбазов? А, му помогна кој не најави. Добро, добро, се прифаќа. Да, да, ја не знам како треба, извинете. Ајде сега ти. Ај сега да видиме. Ајде сега. Не го види. Ајде, музичар? Не. Пејач? Не. Спортист? Не. Глумец? Да. Македонски? Македонски. Македонски глумец од Ајде дека први пет што ќе ти паднат на памет. Да. Народен театар? Да. Први пет што ќе ти паднат на памет. Не е пејач. Не е пејач. Многу е лесно. Епта. Затоа ти викам, првите пет што ќе ти паднат на памет, може да ги наброиш, гарант ќе го погодиш. Првите пет добри глумци, тоа е во нив. Игор Џамбазов не е. Добро. Тука си. Чекај, сега како се викаше водителот исто? Е, тој. Како се викаше? Со брадичето. Да, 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 тој. Како се викаше? Ајде, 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 ајде. Од кај? Чекај, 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 не знам кој е, ама сега името. Ајде, ајде. Тој што кажува вицови. Тони Михајловски. Тој што кажува вицови. Така е, така е, така е. Имаме време за, само јас и ти да си се скоординираме, ќе ги тераме да цртаат или да одговараат на Па, да одговараат сака Ила, зашто нема да цртање. Ти сакаш да црташ, он да одговара? Ај, по желба на гостите, кој што сака. Се, се, да. Што и да треба. Кој мислите дека е по... Да. Па не, све, нас не се. Е, тогаш ќе цртате, заради тоа што специфични се цртежите. Ајде. Ти ќе црташ и се за вас наменски. Наменски, со вашите инструменти. Ила ќе црта свој инструмент. Но, без да гледате. Тоа ќе биде интересно. А верувам дека и во Сон Vision знаете како ви изгледаат инструментите, така да не, сега превјуто да си го вратиме да видиме дали не исклучено телевизија или уште оди. Без да гледате, ама чекајте само дека не ми. Ама за бришење ова го нема. Нема ама, нема ама, се е тука. Ама, со ова не се брише. Па се брише, ама подобро е со ова. Ајде, да. Од вчерашната емисија ни останаа цртежите на новогодишна чест. Со шејкот. Со шејкот. И на Ирена шејкот. Шејкот со доларите, без камилите. Ајде. Еве, повелете. Ова, ова. А каде се? Чекај. Кој каде се? Нема нешто фали? Да. Наочари фала? Наочарите. А, да. Ние без наочари ќе ја згрешиме, а камоли со наочари. Добро, значи знаеш како ти изгледа хармоника, така? Па знам. Еве, погледни. Ова е хармоника. Леле, леле. Уште не спијам со нејзе. Повели? Фала. Ајде да видиме што ќе биде. Минута време имате. Значи контури, не треба да биде тоа. Што? А, за цртање, чекај, ма, ова. Значи треба без да гледам. Без да Чекај, не, само ни го нема тоа. Најдовме? Знаеш дека Стално не се гледа, мислам дека ова со елкава ни тргна од пред. Ни тргна. Ево, не се гледа. Немаме. Ова што е? Добро, ова нека почне, ајде да не губиме време. Почни ти, па ќе му даде. Мислам дека ова не пишува. Само да видиме. Ила. Чекај, ќе го почекаме, ако не. Ај, повели. Ништо, едниот па другиот. Едниот па другиот, така ќе биде. Добро, ова ќе А, да, да, и работи, и работи едно. Може. Чао, чао, бе. Тик, тин, тин, тин. Ајде. Гудалото ма ќе го нацртам. Тоа е гудалото, цртка. Е, па добро, пола црташ бидна. Одлично ви оди. Ајде, уште 30 секунди, ајде, не се вре. Чекај, бе, чекај, са 30 секунди. Кај може, чекај, виолинава да погоди за 30 секунди? Терередум. Некоја крушка ти излезе. Добро, не, не. Одлично ти оди. Одлично. И некој. Така е. Добро. Тоа е тоа. И сега е отвори. И готов си? Готов е. Браво. Кревај цртежот. Иле, ако може. Ова е нешто што личи на лабораторија, знаеш, оние што ставаат. Гудалото само е добро. Ај вака пред тебе, чисто за можеме да ве имаме со. Одлично. Малце, Значи, банана со ти помина, па и ова ќе биде 10 милиони. Знаеш ли колку беше таа продадена? Боже, боже, боже. Ја изедоа, бре. Како ја изедоа? Тој што ја купи, ја изеде бананата, не виде? Во сите портали имаше. Па си ја изеде, раната е со ѓубрето. 6-7 милиони долари. Милиони, више не знам ни што и биткоини, на хармоникава, топ. Браво. Овде скршив, тука ја утнав. Е, добро, да сега без гледање. Јас без пауза. Браво, браво. Да, да, да. Ако направиш пауза, ќе се изгубиш во просторот, така да, добра ти е финтата. Океј, ајде да одиме со реклами. Па потоа одиме предизвик. Добро. Може така? Може. Па после, за што ќе остане време? За тоа, почитувани гледачи, но има време, ќе биде интересно. Ајде. Ете така, тоа е. Голф е играта за Вујче и за Иле. Крисмас голф. Крисмас голф. Ете така. Значи, тоа е кутивчето кое што треба да го погодите со топче. Јас имам овде смајли топчиња, по три за секого. Добро. Па веројатно со едно од тие три, значи играта е да погодиш, ако можеш со трите, ако не, барем едно, нели, да го внесеме во тоа Крисмас. Ама без попуштање, така? Да видиме кој. Се вртиш три пати во место и тогаш отиде. Ајде те видам. Сте играле голф? Да, јас сум играл кога бев во Америка, прв пат играв. И? Па ќе пробам, не ми одеше многу лесно. Таму не ја најде. Кај е дупкава? Многу далеку ја ставиле. Ова е блиску. Иле ти? Па така. Така, така. Топкава да е фудбалска, ако може. Фудбалска, појде. Да, ова е многу малечко. Океј. Може да почнеме? Ајде да почнеме. Сакате еден по друг или сакате прво едниот да заврши работа? Ајде, како сакате? Ајде, почнувај. Кумот како ќе каже? Еј, кума! Ајде да видиме. Опа, за малку. За малку. Бега топчето. Едно плачко смајли. Едно плачко смајли, ќе застане ли? А, посилно. Аха. Ајде, Иле. Добро. Добро. Имамо и со голфов од Америка да видиме. Дали искуството си го прави своето. Како порано на билијард носеше и овде нешто подот носи. Да, носи. Не ме потсетувај за билијард, овде да не ископаме дупки за следната емисија. Ова за малку. Многу на лево, кој на десно тргна. Ај, како, како? Со лево пацал спун на чук-чук да фати. Нека фати. Ајде. Спун не признаваме. Ова ви се последните. Ајде, ајде, пази. Ај, барем по едно. Ајде, по едно. Па, ајде, и ние сакам. Ајде, Локи, сега. Ајде. Ајде. Убаво, сконцентрирај се, не брзај. Не брзај, полека. Ајде. Че да направам, ставот може би. Ајде, ставот е, гледаш. За камера. Камера. Ајде. Хоп! А, за малце! А добар беше ставот. Многу е добар ставот. Значи, искористи го, Иле, ставот. Ќе ја реши сега. Оп, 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 оп. Добро. Какви голови дава на фудбал од далеку, за ова ќе Стварно? Да, да. Ти не сакаш со нога? Не. Ајде со нога. Ајде пробаме со нога. Е, да, уште десно. Уште по еднаш? Ка проба. Е, не, бе, нема откажување. Нема откажување. Ајде. Ајде, со нога? Со нога. Со нога. Ај со нога. За малку. Ја не играм фудбал. Ајде, уште малку. Сега видиме кому дариш. Ајде. Ај, куме. Куме, ајде, една нека влезе па да одјавуваме. Да не почнат вестите да завршиме. Ајде. Ајде. Полека, куме. А, добро. Ај, следниот пат. Не бива, сега брзаме, се зезаме, веројатно, нели, во друга прилика. Ти како кажа, таму која на терен е подруга работа. А Иле да беше фудбалот фудбал. Е, да, така. Ќе беше полесно. Да не беше колено. Да не беше пинг-понг топче, смајли. У Реал ќе игра, да не беше колено. Баш така. Не, јас сум за Барса, Барса ќе те прашам. Да, Барса. Да, Барса или Милан? Добро, овде сме пред крајот, имаме уште некоја минутка, чисто, нели, да се финишираме. Се разбира, пред крајот сме на годината, рековме планови отприлика, нели, сигурно ги има. Рековме и сите овие серија песни кои што се посветени на Милан Завков ќе бидат издадени следнава година, во тоа сме сигурни. Што се однесува до новогодишната ноќ? Во Охрид. Во Охрид. Настапуваме, веќе распродадено, така да нека не следат на социјални мрежи, на 1.1. има уште неколку места. А до тогаш? До тогаш сме низ цела Македонија. Па скоро секој ден, да. Скоро секој ден низ Македонија, да. Има и во Скопје, и надвор од Скопје, така да до 1 јануар ќе биде жустро. Знаеш што, ние се прашавме вака, значи, сериозно е тоа дека од првиот до последниот ден вие, тие што сакате датуми, ви се распродадени 2025-та? За викендите, за викенди, да, бидејќи претежно свадбите се одржуваат, свадбените прослави во викенд, се распродадени. Фала на Бога, што е така. Море во деношно време за да си го добиеш бендот почна и во среда, и во четврток свадба. Само понеделник нема свадба. Да. Има и понеделник. Можда има. Понеделник. Летно време. Летно време. Има многу ресторани, сите се зафатени, така да мислам дека сите музичари, сите групи има работа, така да супер. Не сакам да кажам, има некој што навистина би се налутил дека не сте му пееле на свадба? Баш да ви е лут? Па генерално не сум сретнал некој. Ама да им било криво сигурно, да. Криво им било, така, да. Се више со капар, нема опција како да. Имало моменти каде што ќе платиме дупло, ќе направиме така работа, но секогаш ќе има некој што ќе доплати и не би му било мило на никој да му одложи. Така, баш кога си, нели, треба да одложиш нечија свадба за да свириш. Не, фала му на Бога што, ете, има работа и Значи, денеска свадбите се прво музикава да е слободна, па после све тераме, така? Така е, него кај нас, да. Во нашава ситуација може би да се каже дека е така. Даваме се од себе на секоја забава, даваме буквално од срце да биде Многу насмевки. сите задоволни. Добра музика. Едноставно тоа е пасвордот за Така е. Така е. да бидеш бар. Така е. Добро. И не, добро, различно се. Десно, да, различно десно, оди, лево, така е. лево. Кој на лево, на десно, така е. Не се чешла ти исто тоа, сакам да констатирам. Ама кога се гледаме еден према друг, така искажа. Така е. Ви благодариме многу. И ви посакуваме, нели, да си имате здравје пред се и среќа со најблиските и многу успеси понатаму низ годините. Благодариме и ние на вас што не поканивте, што ете една убава емисија. Да. И ни остане за спомен. Поздравете по дома и кажете им, може и одделно некогаш на одмор, а? Не, нема да биде тоа одморот. Мораме да ги поздравиме, поготово сопругите, затоа што се златни, затоа што не разбираат. Нашава ситуација навистина е напорна и Нека, мораш и подарок, Бујчо, не, не, биравме и одбравме. А, така е. Многу ви благодариме, а ние само да им кажеме на гледачите, ви благодариме што и денеска бевте заедно со ово издание на Никој како. Утре ново издание, 17:15, Никој како, Викторија Лоба и диџеј Маз. Бидете со нас. Чао! Ќе биде интересно, се гледаме. Чао, чао. Чао.